Традиционално посми пат Обштина Штип вчера вечер ги додели признанијата и орденот Свети Никола на Свечената академија која се одржа во седиштето на Брегалничката епархија. Највисокото признание оваа година го доби најпознатиот кардиохирург во земјава, роден Штипјанец, академик доктор Жан Митрев. Сето ова ми значи многу и така сум, морам да признам, и емотивно, а веќе допрен со сето ова и се надевам дека и понатаму со мојата работа, со мојот живот и со сето она што го правам, ќе го оправдам ова признание, а и ќе служам за помладите генерации, за позитивен пример, дека треба да работат и за себе, меѓутоа треба да работат и за сите околу нив. Големиот број на реализирани проекти за подобрување на спортскиот живот во Штип од страна на Агенцијата за млади и спорт оваа година му донесе признание на директорот Маријан Спасецки. Во изминативе неколку години во Обштината Штип инвестиравме преку 75 милиони денари како Агенција за млади и спорт за изградба на голем број на спортски објекти. Веќе во следниот период во новата програма на Агенцијата за млади и спорт предвидени се изградба на 3 баскет игралишта, еден скейт парк и затворен пливачки базен со ватерполо димензии. Еве, објавувам јавно дека во 2017 година, некаде почетокот на годината, ќе го стартуваме и првото баскет игралиште токму овдека во Општина Штип. Признание 19 декември доби и вработените во одделението за јавни набавки во Општина Штип. Од голема важност ова признание кое што ни е дадено, исто така во исто време и мотивација за во иднина да се вложиме уште повеќе од тоа колку што се имаме вложено сега. А значи чест и задоволство е ваквото признание, затоа што ова е признание со кое што нас не означуваат за личности кои што сме помогнале за овој град, кои што сме помогнале во инфраструктурното разубавување на градот. Тоа е за нас само предизвик плюс и едноставно поттик да и понатаму се вложуваме во нашето професионално напредување и унапредувањето на она што значи разубавување на градот, инфраструктурно уредување и секако помош на градоначалникот во остварување на сите негови проекти. На Свечената академија свој настап имаше хорот Свети Никола.